се повикуваат семејствата во општина и им се вели: „Ако ни дадете глас, ќе ви дадеме легализација.“ Нешто што на нив им следи согласно закон. И затоа реков, за 6 месеци, ако остане едно досие во фиока за легализација, за тоа што е законски можно, јас не продолжувам понатаму. Не смееме да ги уценуваме луѓето. Еве, сега не слушаат веројатно тие семејства, кои што биле повикани во општина, за да им се предадат пред избори и да се уценуваат за гласови, за нешто што на нив им следува. Е, тоа јас нема да го направам. Бидејќи велам, луѓето не бараат да се смени он со мене. Они бараат да се смени културата на однесување, културата на владеење, во кое што корупцијата ќе се сведе на нула, бидејќи го има зафатено Чаир во сите пори на животот. Он збори за акција што ќе ја превземе за да биде Чаир почист. Заборава дека тоа е под ингеренција на градот Скопје, Не е точно. каде што он е на власт, неговата партија со Левица и со Данела, и каде што директорот е токму нивен човек. Не. И чистотата и градот никогаш не бил во полошо дереџе од овој период, со 250 милиони евра долгови, а никаков ефект, напротив, значи, никогаш не било понечисто, никогаш не било, значи, не биле јавните претпријатија во полоша ситуација.